Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот. Во него ќе гледате. Повторно уништен семафорот на Октомвриска револуција. Патронен празник на Средното општинско училиште Перонаков. Националната установа музеј со проект за лица со попреченост. Со положување цвеќе и свечена приредба, Средното училиште Перонаков денеска го одбележа патрониот празник. Училиштето кое постои веќе 77 години, годинава е реконструирано, а континуирано е вклучено и во имплементација на проекти од Erasmus Plus програмата. Средното општинско училиште Перонаков денеска одбележува 77 години постоење. По тој повод, представници на училиштето Обштината Советот денеска положија цвеќе пред бистата на Перонаков во дворот на образовната установа. Организиравме свечена приредба, поканивме гости од Република Србија, Збртимено економско училиште од градот Ниш. Сакавме акцент да ставиме на проекти кои што во изминатиот период ги реализиравме. Поважни од проектите, нели реновирање на фасадата, замена на прозорци и врати, замена на училишниот инвентар, го поставивме и грејењето во спортската сала во македонскиот и албанскиот дел, имавме партерно уредување, нова ограда, набавка на компјутерска опрема, паметни табли. Освен што е реконструирано, училиштето континуирано е вклучено во имплементација на проекти од Erasmus Plus програмата. Сакавме да потенцираме и успешни проекти кои што ги реализиравме, меѓу кои се три успешно реализирани проекти од Erasmus Plus. Тука од проектите имаме и неколку крајни продукти, издадовме водич за социјално предприемништво, исто така имаме и прирачник за социјално предприемништво како и наставна програма. И еден од позначајните проекти од овој период, кој што нели сега и во завршна фаза, отворивме и канцеларија за социјално предприемништво преку ИПА проектот, погранична соработка со Република Србија. Во канцеларијата опремивме 25 работни места со столови, клупи, лаптопи и сега сме во исчекување на опрема за принтање со тоа што ќе се отвори и Центар за социјално предприемништво и ќе ги имаме сите услови за отварање на реална компанија во училиштето. Секогаш нели може подобро, ние работиме за да им создадеме услови да имаме пријатна работна атмосфера, бидејќи учениците и вработените најголем дел нели од своето време го поминуваат тука. Задоволни сме, напредуваат, се вклучуваат во наставни и во наставни активности, во многу проекти и се стремиме дека и успехот ќе биде уште подобар во иднина. Мисијата на училиштето оди во правец на комплексна воспитно-образовна работа, која ќе резултира со поттикнување на личниот развој на ученикот и наставникот во безбедна и ненасилна средина, во атмосфера на меѓусебна доверба, како и градење на одговорни и ефикасни личности, добро подготвени за натамошно школување или за конкурирање на пазарот на трудот. Воспитно-образовниот процес го изведуваат наставници со квалификациона структура, соодветна со потребите на училиштето во сите струки во паралелките со настава на македонски и со настава на албански јазик. Перонаков се работува со училишта од други градови и држави, како што се Србија, Романија, Португалија и Шпанија. Целта на ваквата соработка е размена на искуство од воспитно-образовната работа, размена на посети на ученици и наставници, организирање и реализирање на заеднички спортски настани, маскембали, запознавање на другата култура на живење, традицијата и слично. Повторно е оштетен еден од семафорите на булеварот Октомвриска револуција на крстосницата со улицата Пионерска. Семафорот работи, но е значајно оштетен. Не е позната причината за оштетувањето. Обштината навремено е известена и испративме екипи кои работат на поставување на семафорот за да не се создава метеж на овој фреквентен булевар. Изјави раководителка на секторот за комунални дејности Лидија Ланг Спасовска. Од Кумановската полиција потврдуваат дека немало пријава за сообраќајна незгода, ниту пак за насилно оштетување. Кумановци постојано реагираат дека поради различни причини, најчесто сообраќајни незгоди, овие семафори подолг период не функционираат.
Општина Куманово во јули годинава склучи договор со избрана компанија за одржување на вертикалната сигнализација, за што од општинскиот буџет одвои 1 милион 106 034 денари. На јавната набавка, помеѓу четирите компании од државата, беше избрана скопската компанија Via Signal Doel, се наведува на електронскиот систем на јавни набавки. Националната установа Музеј реализира проект во кој се вклучени лицата со попреченост од Куманово. Станува збор за проект финансиран од Министерството за култура, а едукативниот и практичниот дел се реализира во просториите на Порака наша и на Дневниот центар за лица со попреченост. Едукатор е археологот Фросина Лазаревска од Кумановскиот музеј. Едукација за нас невидливите е проект на Националната установа Музеј наменет за лицата со попреченост во Куманово. Проектот периодов се реализира во Порака наша и во Дневниот центар за лица со попреченост, кој што е во надлежност на Министерството за труд и социјална политика. Според археологот Фросина Лазаревска, вработена во Кумановскиот музеј, проектот опфаќа едукативен дел и практичен, односно работилници со лицата со попреченост во просториите на центрите. Едукативниот дел опфаќаше тоа што тие може да се запознаат со работата на еден археолог, каде ти ископуваат, какви предмети ископуваат, од кои временски периоди. Потоа во работилници работевме, ја цртавме и ја боевме богинката мајка, од античкиот период лепевме сад кој беше скршен, самите го кршевме за да може повторно пак да го залепиме, да видат во што се состои таа работа на археологот. И од средновековието исто така изработувавме шлемови и штитови за војници. Така да се дружевме, интересно беше. Имавме еден таков пристап, сакаме некако малку повеќе овие лица со попреченост да ги вклучиме во културните текови, културните збивнувања во градот. Исто така пеевме песнички, во другиот центар работевме на некој малку друг начин, приспособен за таква попреченост, како што е во Дневниот центар за лица со попречености. Мислам дека не смееме да ги оставиме да останат невидливи за обштеството. Треба малку повеќе да се ангажираме, да ги вклучиме во сите пори на живење, така да и тие се почувствуваат онака важни за обштеството, затоа што навистина се важни. Меѓу нив има многу скриени таленти, поготово во уметноста, што допрво треба да се истражат. По завршувањето на предвидените работилници, лицата со попреченост ќе одат во посета на Музеј Куманово, каде што ќе имаат можност одблизу да се запознаат со се она што на едукативните предавања го слушнале од археологот Лазаревска. Проектот «Едукација за нас невидливите» е финансиран од Министерството за култура. Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во Скопје денеска реализираа активности од зимската кампања. Користи зимска опрема со цел подсетување на возачите на законската обврска за задолжително носење на зимска опрема во периодот од 15 ноември до 15 март следната година, како и потребата од зимска проверка на возилата. Председателката Гордана Кожуваровска апелираше брзината да се прилагоди според условите на патот, да се почитува расстојанието меѓу возилата, да се избегнува нагло сопирање на возилото и задолжително да се носи зимска опрема. Помошникот на министерот за односи со јавност на МВР Тони Ангеловски подсети дека од денеска, 15 ноември, стапува на сила законската обврска во возилата задолжително да се носи зимска опрема. Обврска која важи до 15 март следната година. Во Кумановскиот дом за стари лица, Зафир Сајто со низа активности се одбележува неделата за грижа на старите лица. Повеќе во прилогот што следува.
Под мотото «Сите сме нивни деца, домот за стари» зафри сајто од Куманово со низ активности и одбележуване делата на грижа за старите лица. Целта е поголема интеграција на старите лица во сите сфери на обштествениот живот. Се одржаа работилници на кои се подготвуваат традиционални сладки, кои ги изработуваа корисници и вработените, како и работилница магијата на есента и есенските бои. Следните денови, значи, ќе имаме посета од Црвен крст, каде што ќе се зборува за диабет, ќе се одржи исто така една слична работилница како оние предходни. Во петок ќе биде особено интересно затоа што ќе доаѓаат нашите пријатели од Сдружение на пензионери Куманово, кои што ќе одржат представа со наслов Господја министерка. И во сабота, значи, ќе привршиме со оваа програма, каде што ќе бидат гости нашите пријатели од културно-уметричко друштво Српски Вес од Куманово. Целта на оваа недела на грижа за стари лица, значи, како и секоја година е, освен тоа, нели, да го разубавиме престојот на нашите корисници, особено поентата главна е да едноставно ја свртиме, да го свртиме вниманието на јавноста спрема старите лица, спрема нивните потреби, затоа што, како што знаете, не само во Македонија, во регионот, во Европа, едноставно староста како таква, бројот на стари лица се зголемува, што е добро на некој начин. Едноставно сите ние треба да бидеме свесни дека еден ден и ние ќе бидеме стари, едноставно да работиме за потребите, желбите и еден подобар и помирен живот на старите лица како категорија. Во рамки на програмата, корисниците на домот ќе уживаат во активности, во духот на негување на традицијата со звуците на македонската изворна музика, ќе имаат прошетки низ градот. Домот за стари лица Куманово традиционално со различни манифестации ги одбележува позначајните датуми. Продолжуваат активностите во рамки на програмата за ноемвриските денови. Во Националната установа Музеј Куманово ќе се одржи проекција на етнолошкиот документарен филм «Патот на надежда» и «Ерделезе». Во 19 часот во Занечискиот дом, пензионерите при Сдруженијето на пензионери Куманово организираат настан «Пензионерите за својот град». Во продолжение вести од Македонија. ТЕЦ Неготино ќе работи кога тоа ќе биде исплатливо. Во моментов е поевтино да увеземе струја, отколку да работи ТЕЦ Неготино, рече денеска министерот за економија Крешник Бектеши. Според Бектеши, залихи на мазут има, граѓаните да не стравуваат, зашто во континуитет ќе бидат обезбедени потребните количини топлинска и електрична енергија, а се прават и сите калкулации да нема поскапување на струјата од 1 јануари. Најверојатно, како што рече Бектеши, помали сметки ќе имаат и малите потрошувачи. Сега е поевтино да увеземе струја отколку да работи ТЕЦ Неготино. Во моментот кога ќе биде спротивно, капацитетот веднаш ќе се вклучи во работа. Ако ја земеме предвид цената на мазутот моментално, цената на производство на електрична енергија по мегават час од страна на ТЕЦ Неготино излегува некаде 240 до 245 евра, а ако увеземе предходната недела, увезовме со 205 евра по мегават час. Зборувам за просечна цена, не за дневна, неделна, месец. Имаме и залихи на мазут и веќе се прават сите подготовки за во континуитет да може да се стави во употреба во текот на грината сезона. Граѓаните да бидат спокојни, сите подготовки се направени, во континуитет ќе бидат снабдувани со електрична енергија. Се прават калкулации од 1 јануари да нема зголемување на цената на електрична енергија за домаќинствата, а најверојатно би имало и намалување за малите потрошувачи, истакна министерот одговарајќи на новинарски прашања. Тој дополни и дека никој не знае дали може да се случи некоја хаварија. Опфатот на вакцинација кај децата до пред ковид пандемијата изнесуваше околу 95%, но изминатите две години тој бележи пад. Поради раздвиженоста од една во друга држава, невакцинираните деца се на некој начин загрозени да дојдат во контакт со болестите што веќе се искоренети. Вели докторка Катерина Ставрич, директорка на клиниката за детски болести. На денешниот брифинг со медиумите посветен на редовната вакцинација кај децата,
Скептицизмот кон вакцинацијата и враќањето на детските болести за кои се сметаше дека се искоренети, на кој присуствуваа и доктор Александра Грозданова, национален координатор за имунизација и резидентната представничка на УНИЦЕФ во земјава, Патриција Ди Джовани, се испрати апел до родителите кои се уште ги немаат вакцинирано своите деца да ги проверат вакциналните картони и доколку имаат некоја вакцина пропуштено да се јават во вакциналните пунктови. Докторка Ставрич вели дека вакцинацијата се спроведува повеќе од 50 години кај нас и во светот и се следат сите несакани реакции што се појавуваат. Додаде дека првите години од животот на децата се најчувствителни на заболување и затоа е важно да се вакцинираат. Докторка Грозданова како успешен пример ја посочи имунизацијата на 46.000 деца по појавата на морбили во нашата земја во 2018 година. Сојузот на средношколци изрази јавна поддршка за студентските собранија и им ја честиташе како што велат вчерашната победа, апелирајќи да се размислува за изнаоѓање на системско решение на субвенционираниот студентски оброк налик на применуваниот модел во европските земји. Оттаму велат дека освен финансиската важна улога мора да играат и нутритивната и економската димензија. Сојузот ја поздрави и предлог мерката со која се предвидува месечна финансиска поддршка од 3000 денари за сите средношколци, која ја образложи председателот на Собраниската комисија за финансии и буџет Бојан Стојановски. Оваа приоритетна мерка е голем чекор во зголемување на средношколскиот стандард, а ќе им помогне на средношколците во ова време на криза. Сојузот на средношколци ги повикува сите пратеници во најкус може рок да ја поддржат мерката со што ќе не поддржат нас, велат средношколците. Поддршка за студентите за зачувување и напредување на студентскиот стандард пристигна и од независниот академски синдикат. Од синдикатот велат дека мерката субвенциониран оброк подразбира подобрување на достапноста до оброк за сите студенти. И во третото коло од првата израелска лига, Бисера Паскал од Куманово, според статистиката, е најдобар голман. Паскал сезонова игра за клубот Херзлиуа. Според бројот на одбрани, ефикасноста и минутажата на терен го повтори успехот од првото коло. Тимот на Паскал во неизвестниот надпревар загуби со еден разлика, 29-30 од Хапоел Ришон. Двете екипи се фаворити за освојување на титулата.